Почитувани представници на медиумите, почитувани граѓани. Последната пресконференција на Христијан Мицкоски не е ништо друго, освен уште еден доказ за очајната состојба во рамки на ВМРО-ДПМН во обид да го одбрани по секоја цена криминалот на Никола Груевски. Почитувани граѓани, маката на Христијан Мицкоски е што сега парите завршуваат кај граѓаните. Преку поврат на 15% од платениот данок на додадена вредност, укинувањето на радиодифузната такса, ефтината тарифа на струјата, намалувањето на казните за 75%, зголемувањето на минималната плата, покачувањето на просечната плата, воведувањето на зелена нафта за земјоделците и многу други мерки. Порано, почитувани граѓани, парите одеа по стиропор, бели дворци, исушени палми и жални врби во џебовите на фамилијата. После економската катастрофа, што ја остави 11-годишното криминално владење на ВМРО-ДПМН, по демократските промени имаме реален, вистински и силен економски напредок. Ова се фактите, почитувани граѓани. ВМРО-ДПМН ги остави граѓаните и фирмите во сиромаштија, а економијата во минус 1,8% во однос на бруто домашниот производ. Денеска, растот на бруто домашниот производ во првиот квартал изнесува 4,1%. За само една година, странските директни инвестиции пораснаа за 260%, односно од 205 милиони евра во 2017 година на 737 милиони долари во 2018 година. Тоа е јасно наведено во извештајот за инвестициите во светот 2019 година на конференција на Обединети нации. Реализирани и во фаза на реализација се 20 странски инвестиции во индустриските зони и надвор од нив, со проектирани над 4800 вработувања. Во 2018 година рекорден број на компании, над 250, и домашни и странски компании добија финансиска поддршка од владата. По неколку основи, кон стопанството уплати 40,7 милиони евра. Покрај инвестициите растат и платите. Просечната нето плата во мај 2017 година, последниот месец од владењето на ВМРО-ДПМН, изнесуваше 22.889 денари. Годинава, во месец мај, таа изнесува 25.720 денари, што е пораст за близу 11% за временски период од 2 години. Позитивната економска клима резултираше со нови работни места и намалување на стапката на невработеност на рекордни 17,8%. За 2 години се реализирани близу 50.000 вработувања, од кои најголемиот дел се во приватниот сектор. Наместо да ја чита само книгата на Никола Груевски, го упатуваме Христијан Мицкоски да го прочита извештајот на Светската трговска организација, која потврдува огромен економски напредок во нашата земја, споредбено од 2012 година до 2018 година. Ревизијата на Светската трговска организација констатира раст во сите економски области.
Бруто домашниот производ во периодот на ревизија на Светската трговска организација по глава на жител порасна за повеќе од 40%. 2013 година, зборувам, споредено со 2018 година. Со шпекулациите во бројки кои ги изнесува Мицкоски, ги подрива сериозно независните институции, за што очекуваме да се изјасни и Народната банка. Не е точно она што го говори Мицкоски за приходите и за даноците. Зголемена е наплатата на приходите во буџетот во јули за оваа година за 7,4%, а најголем дел од тоа е од зголемувањето кај данокот на додадена вредност за 18,3%. Подобрената наплата на данокот на додадена вредност, заедно со одличната наплата на персоналниот данок, каде има зголемување од над 14%, на акцизите за 33%, како и на придонесите за 11,3%. Придонесуваат наплатата на вкупните, реализацијата на вкупните приходи во јули да биде повисока за 16% во однос на ланската година. Почитувани граѓани, бројките сериозно го демантираат Мицкоски. Уште многу треба да учи за економија.